Десетина дечиња денес цртаа во природа, инспирирани од убавините на пејсажот околу водопадите кај браната Грач. Работиме со акрилни бои на платно. Инспирирана сум од водопадот и ја цртам убавата природа околу него. Ова е само дел од активностите што во изминатиов период беа превземени од страна на Здружението на граѓани Општински спортски актив од Кочани, во насока на промоција на природните вредности и биолошката разновидност на водопадите. Во склоп на проектот беа поставени информативни табли, патокази, изграден видиковец и исчистена патеката до водопадите. Како цел на проектот е, значи, заштита на биолошката разновидност и природата, со одржливо користење и истакнување на оние природни вредности на овој проект. На овој начин, Здружението е оптимист дека уникатноста на кочанските водопади ќе ја видат што е можно повеќе луѓе. И се надевам и сум сигурен дека ќе биде ова едно место како атракција за Кочани, за општината Кочани, за граѓаните на Кочани и Македонија, па и странски туристи, кои што ги истакнавме преку флаери, имаме направено постер исто така за водопадите. Мислам дека ќе биде одлична атракција и ќе се подобри оној дел од туристичка гледна точка. Водопадите на Кочанска река кај езерото Гратче се дел и од туристичката понуда на кочанскиот крај во овој дел на Осоговските планини.